Имаме 17 случаи на злоупотреба, различни случаи на злоупотреба на малолетниците во училиштата, средните и основните, и во еден случај дури и градинка. Буквално секое училиште е претворено во изборен штаб, каде што наставниот кадар во соработка со родителските совети вршат агитација, притисоци и уцени на врз родителите на учениците, користејќи ги учениците како алатка за да принудат, да ги принудат граѓанките и граѓаните на соработка со владеачките партии. Присуство на висок представник на опозицијата, на СДСМ, меѓутоа тоа до сега останува на ниво на наводи од страна на владеачката партија, каде што не видовме релевантни докази. Се надеваме дека ќе излезат во јавноста со релевантни докази за оваа злоупотреба. Како и да е, ние и предходно го кажавме, тоа и сега го кажуваме. Оставете ги децата на мира. Тоа што вие сакате да дојдете на власт не треба да се одразува на децата, на малолетниците, на учениците.